Се одбележува Светскиот ден за борба против сидата, 1 декември, и тоа е шанса луѓето ширум светот да се обединат во борбата против ХИВ, да покажат поддршка кон луѓето кои живеат со ХИВ-СИДА и да се сетат на оние кои починале. Светскиот ден за борба против сида прв пат е одбележан во 1988 година и е прв глобален ден за здравјето. Денес науката доста напредна во терапијата за ХИВ и постојат закони кои ги штитат лицата кои живеат со ХИВ, но и покрај тоа, луѓето воглавно не знаат како да се заштитат себе и другите од ХИВ и стигмата и дискриминацијата останаа реалност за многу луѓе кои живеат со ХИВ вирусот. Сидата е тешка заразна и смртоносна болест која се карактеризира со ослабување на имунолошкиот систем, а таа всушност е последниот стадиум од заразата со ХИВ. ХИВ е вирусот кој ја предизвикува болеста сида. Тој се размножува во Т-лимфоцитите, поточно во белите крвни клетки. Извор на инфекција е секој инфицирано лице со ХИВ вирусот. Тој се пренесува преку сексуален однос без заштита, употреба на дрога со исти шприцеви и игли, прибор за лична хигиена, жилети, четка за заби, депилатор, и другата причина е од мајка на дете, поточно преку бременост, доење и слично. Значи, иако живееме во модерно време, сѐ уште не е пронајден лек за сидата. Постојат лекови кои го продолжуваат животот, но тие всушност не можат да го уништат вирусот. Покрај сите истражувања, досега исто така не е пронајдена ефикасна вакцина за оваа болест. Светскиот ден за борбата против сида е важен да ја потсети јавноста и владите дека ХИВ не исчезнал, дека тој постои и понатаму. Витална потреба е да се собираат средства, подигне свеста, победат предрасудите и да се подобри образованието. Иако овој ден е добра шанса пошироката јавност да почне да зборува за тоа и да се спроведе знаењето во акција, не смееме да заборавиме колку е важно да се јакне свеста за ХИВ во текот на целата година. Црвената панделка е меѓународниот символ кој ја одразува свеста за постоење на ХИВ-СИДАта. Црвената панделка е универзален символ на свест и поддршка на оние кои живеат со ХИВ вирусот. Луѓето ги носат во текот на целата година, а посебно во време на 1 декември, Светскиот ден за борба против сидата, како би ја изразиле својата загриженост за ХИВ и СИДА и луѓето кои живеат или се опкружени со нив.